Денеска за мене е голема чест во посета е министерот на владата на Република Северна Македонија, задолжен за ромските прашања, заедно со пратеникот Ибраимовски. Разговараме на повеќе теми кои што ги тангираат нашите сограѓани, кои што дајат од ромската етничка заедница и мешните етнички средини за можни инвестиции и што тоа може централната власт да направи во делот на помош, директна помош на Обштина Куманово за потенцијални инвестиции во овие навистина делови на градот кои што во континуитет се инфраструктурно запоставени. Нотираме дека се соочуваме со сериозни административни проблеми, особено проблеми од делот на непостоење на соодветна урбанистичка документација, бидејќи се работи за населби кои што се претежно изградени на зелени површини, неплански градени, и кои што генерираат денеска дополнителни проблеми, а сепак таму живеат луѓе и мора да се решаваат проблемите. Исто така и за потенцијални капитални инвестиции во текомната 2020 година во делот на планирањето на владата. Конкретно разговараме за можност за реализација на проектот за постоешка реконструкција на постоешката инфраструктура во Кумановската населба Средорек, а тоа е изградба, реконструкција на постоешката канализациона мрежа и патна, т.е. улична инфраструктура, и воедно и за евентуална реконструкција на дел од улиците во на локацијата Бавчи. Повелете.